Rádio Vizia vi predstavuva Nokian Express, vtora sezona. Sreda od 21 do 22 časot. Rádio Vizia Nokian Express na kanal 77. Следете не на facebook.com/kanal77 и twitter.com/kanal77. Nokian Express гледајте го на kanal77.mk/youtube. Добро вечер, почитувани слушатели. Nokian Express, канал 77, Столе Наумов, Зоран Гега Маджовски, Петрица Сарачини. Денешна тема, вечерашна тема е коцката или обложувањето, барбутот, неќе карта поштенок човека. Стојански Ивановиќ, најавивме кој се согласуваш, шта е со коефициентот кога Македонија ќе влезе во Европската Унија? Знаете, како кажам јас коефициент, тогаш ќе излезе дека јас на некој начин сум хазардер, бидејќи не го спомнавме, тоа кога зборувавме за коцкање, ги спомнавте сите нели останати називи, коцкање, меѓутоа социолошки аспекти, ние велиме хазардни игри, сте тие ги влегуваме во доменот на хазардните игри. Кога зборуваме за хазардни игри, тогаш го спојуваме со оној дел на девијација, на патологија, што ќе позборуваме. Јас би сакала не напред по контекст, бидејќи навистина е да убава атмосфера, на себе својствен начин секој од вас нели си говори за тоа. Интересно е што пред десетина години, кога бивме во Монте Карло на еден голем симпозиум кој што се однесуваше токму на девијациите, и меѓу другото, мене често пати студентите знаат да ми кажат: професорка, како вие предавате за одреден девијацији, да речеме за зависност од дрога и за слично алкохолизам, а дали сте го доживеле тоа, бидејќи нели едно е теорија, едно е пракса. Во тој контекст, наоѓајќи се јас во Монте Карло, знаете како се присетив на хазардните игри и велам, па може би добро е да видам и јас во праксата како изгледа тоа и дали навистина, предавајќи за зависност, дали навистина хазардните игри влегуваат во доменот на зависности. И влегов во тоа казино и во едно најпознатите кралски казина во Монте Карло. И знаете како, ве повликува атмосферата, оно што го говоревте, ве повликува таа магија на светло, магија на звук, магија на блештавост, магија на убост, збор кажано. И значи седувате на тие и покер апарати, седувате на таа маса каде што се игра блекджек и вие постепено почнувате да играте. Значи сакав себе си да си докажам дека всушност јас сум имуна на зависности, нели, бидејќи јас сум научник и го проучувам тоа од научен аспект. Меѓутоа, тоа се покажа дека, знаете како? Да, искуси емпиријата, да. Да, емпиријата толку така. Не мора милион евра да потрошиш на. Меѓутоа, тогаш сваќате дека секој човек имун има слабости и сваќате дека без оглед колку сте ментално мокен, во моментот на таа блиштавост и таа, да речем, окултност, буквално окултност, магија на хазардирството, вие влегувате во тој зачаран круг и потоа, кога ќе ги изгубите оние евра кои што сте ги планирали, нели, да ги потрошите, сваќате дека, ете како, бидејќи други ден поминувајќи покрај тоа казино, вака срамижливо се свртев и си реков да тука е подобро да престанам. Инаку во тој контекст, од тогаш и кога и да ми кажат праксата, професорке, дали вие сте пробале нешто, јас од тогаш велам, не треба да пробам, бидејќи јас предавам и за самоубиство, меѓу другото. Интересно. Што ви рекла една стара кинеска поговорка, ако веќе мора да играте, одлучете за три многу важни работи. За правилата на игра, добро информирајте се, за коефициентите што викавате Столе, и за тоа кога ќе станете. Значи, веднаш кога ќе седнете, да си одлучите кога ќе станете. Тоа треба да важи за политичарите, кога ќе седнеш, треба да знаеш одма дека треба да станеш. А најтешко дело е тоа. Да. Имаме анкета на тема коцкање. Се коцкаат ли граѓаните? Одат ли во обложувалници, во казина? Постои ли зависност? Заработи ли некоја екстра пара? Евгенија Јанакијевска ја правиш. Радио Визија. Реклами.
биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, пренасочување, сврти на бесплатниот телефон 0800 80 222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800 80 222, почекајте на сигналот за снимање, потоа соопштете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Со новите технологии и иновации во радиосервисот, од сега слушате канал 77 на провайдерот на Total TV и на IP телевизијата NET TV+. Повеќе информации побарајте на kanal77.mk. Nokian Express. Дали играте игри на среќа? Да, од време на време играм и обложувалница, спортска, барем еднаш у месец сигурно. А одите во казино? Не, еднаш јам влезен и мислам дека нема поента повише. Колку најмногу вложувате во обложувалница? 30-40 денари на лифче. Често добивате? Не. Да, играм редовно во обложувалница. Кој е најчистиот влог? Па, за 50 че, така. Пуштаме недавно. Нема ќар од кладилницата, според мене, така, чисто за занимација, да биде интересно за викендите. Во обложувалници мислам дека тоа е најзастапено сега во овој период. Познавам прилично луѓе што играат и тоа доста често, меѓутоа јас никогаш немав прилика и немав ни желба да запашам тако нешто. Па најчесто се обложува, значи, на спортските, на приори, на футбол, бодо. Футбол, тенис, кошарка, па најчест блок. 50 денари се има играчи што играат и по 20, по 1000, по 5000, добивка, зависи кој кава ќе му се поводи се. Порано играв и спортска и лото, сега не играв, подолго време. 17 години студентски денови игравме спортска со по големи пари. Не можам се сетам во сегашни, колку би дошло, например, највише 100 евра, 150 евра максимум. Па добивав, да, една прилика пропушив што може да станам човек. Со двајца кулоновчани и ми понудија и добија големи пари тоа на спортска. Тоа коло не играв, јас и така. Јас сам живот свој ставио на коцку, мада коцкар никад нисам био. Дали обложувањето спаѓа во коцкање? Спаѓа на некој начин во коцкање, затоа што може да предизвика завист, а самото коцкање знаеме колку е зависно. И така да доколку се оди почесто 2-3 пати, тоа веќе станува завист, така да на некој начин е коцкање. Преминува играта на среќа во коцкање за во случај кога луѓето секој ден мораат да стават некој влог на игра на среќа? Па не знам, ја не станав зависник, се оженив, такви приликите ми беа, знаев ки ризикувам со деца, некој гледам денес се зависници, познати некој. Па да, најчесто стануваат, но тоа се зависи до карактерот на човек, според мене. Еднаш ми се има случајно да слушам некој да каже станав зависен од обложувалница или од коцка. Зависни се, да. Па не признаваат, ама зависни се. Никој нема признае дека е зависник од кладилница. Сите ќе се кажат, играм онака, не сум зависник, а, например, може и лјадници да платят. Плати ставаат луѓе за тоа. Умешност или среќа? Најверојатно среќа. Не верувам дека умешноста нешто може тука да помогне. На спортската прогноза има дел од умешност и поголемиот дел е среќа. Умешноста е исто еден мал дел, помал дел. Кои се причините зашто луѓето се обложуваат? Љубов кон спортот или потребата од пари? Според мене е така, за занимација да види интересно се гледа на преварот, според некој најчесто е за парите, да ви кажам. Нема тука умешност. Се е тоа местено, суди може да одлучат над превари. Иста ли е клиентелата во обложувалниците и во казиното? Мислам дека не. Не станав зависник, се оженив. Професорке, значи, дали е тоа лек за зависност? Бракот може да ме спасти од игрите на среќа. Па добро, ако може, не. Еден од начините е, од аспект да, да речеме, немал среќа во љубовта, па
се оддал на хазардни игри, па потоа нели ја нашол својата љубов и смета дека тоа му е една од причините. Тоа шегата на страна. Зависи од жената која некоја пот може. Па добро. Шегата на страна, сепак зборуваме нели за една тема која што во неколку пати се беше спомнат терминот зависност, или ние третираме во рамките на обществени девијации или социопатолошки појави. Често пати едно од најчестите прашања кои што се поставува, зошто, дали, зошто е девијација? Значи, не можете да ги споредите вие, не знам, со зависност од дрога, со педофилијата, со алкохолизмот, зашто ги ставате и хазардните игри во зависност или во девијации. Наједноставно прашање кај нас социолози што занимаваме со таа проблематика е си што отстапува од нормалното, значи од просечното, од доброто посакуваното и влегува во рамките на патолошкото. Значи тоа е отстапување на некој начин. Од една страна имате обложување, хазардни игри, значи коцкање, што подразбира? Подразбира дека зоредена материјална сума, без оглед, нели, кажува на самите анкети, дека обично се лицитираат со некои минимални, нели, суми. Меѓутоа, тоа е катадневно. Значи, за една минимална материјална сума, вие не без да употребувате умствен труд или соодветни посебни ваши знаења, кои што ги имате и поседувате, добивате без, значи, физички умствен труд, добивате соодветна надокнада. Во смисла, ако добиете, нели, да, во коцкањето. Е, сега, зашто велам е зависност и зошто е патолошко? Затоа што прво и основно, без да имате соодветни знаења во контекстот на што сте, да речем, во однос на вашата професија, без да користите интелектуален капацитет, без да користите физичка сила за било која работа, од друга страна, имате поврзаност со нешто што подразбира на лесен начин да се добијат минимални, да се добијат соодветни средства. Значи, вие ги како модели за идентификација, поготово кога станува зборуни познати луѓе кои што се коцкаат, им дават луѓе кои што го потенцираат паразитизмот. Има и професија коцкар, со официјал, има, но ние онлайн покер. Да, покер. ДВГ, спорт, што е тоа? Ски шоу, има надпревари. Абсолутно. Меѓутоа, јас ќе ви кажам некои истражувања кои што се правени не само во рамки на Македонија, во рамки и во европски и светски рамки, кои што токму покажуваат колку е тоа погрешно. Јас неколку пати интервенирав и на нашите медиуми кои што потенцираат куцкање. Значи, дури и игрите на среќа од типот на лото, иако кај нас постои посебен закон за хазардни игри кои што влегуваат во рамките на лото или оние гребки кои што се влечат, и тоа на некој начин создава зависност. Вие во Америка имате посебни болници кои што се зависници од хазардни игри. Тоа сакав да ве прашам, дали луѓето кај нас кои што се веќе зависници од хазарди, дали се лечат? Мислам, во Соединетите Држави има мал милион клиники, програми, групи за поддршка. За ресоциализација на некој начин од кај нас не постои. Мислам, не само кај нас и на Балканот. Друга е невладни организации, меѓутоа тие се повеќе фокусирани на друг тип на зависници, на што споменавме, зависници од друга алкохол, каде што таму постојат дели индивидуални и групни терапии, она што го спомнувавме. За хазардни игри многу малку, зошто прво во однос на нашата традиција, значи и оној кој што се клади или кој што се обложува и кој што веќе станал зависник, не се кажува тоа јавно, бидејќи се уште важат оние традиционални норми, знаете, кај нешто постојат, срамота тоа се каже, или пак не го сметаат дека тоа е толку страшно. Нели па тоа е дел од неговото секојдневие, тоа повеќе го прави од забава, не сакајќи да си признае себе си дека навистина станува зависник. Кога е зависник? Кога секојдневно, велиме, тоа е една нај, како се вели, пластична дефиниција, кога барем еднаш дневно нема да помисли на она од што е зависен. Да речеме, во овој случај барем еднаш дневно нема да помисли на кладба, на било која хазардна игра. И тогаш може да збориме дека е излекуван зависник или дека не е зависник. Имаме пример на една таква организација невладина која што има искуство со најчесто на зависници од алкохол, од дрога, меѓутоа има и неколку зависници од хазардни игри. Ке го слушнеме тој материјал, тој едно видео интервју го правеше новинарот Ване Трајков, шеф или председател, лидер на таа невладина организација ИСКОН од Струмица, е Сократ Манчев. Предходно да ги повторам уште еднаш прашањето од квизот. Значи, типувате кога Македонија ќе влезе во Европската унија? 2025-та, која ќе се случи, или ако се случи Грекзит, јужниот сосед
ја напушти унијата, никогаш. Првиот одговор, коефициент 200, вториот 250, третиот, обложувалниците ги собираат парите. Спортските обложувалници и казината се полнат поради сиромашти од забава или поради зависност. Тоа е второто прашање. Ева го Сократ Манчев или материјалот што го подготви колегата Ване Трајков во Струмица. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Желбата за брза заработка и излез од сиромаштијата во услови на невработеност најчесто преминува во зависност од коцкање и игри на среќа. Но зависноста станува опасна ако таа премине во навика, заради која страда цело семејство. Вака тврди Сократ Манчев од терапевската заедница Покров од Струмица, каде зависниците од коцка, алкохол и наркотични средства се рехабилитираат и реинтегрираат. Ајде нека пие, ајде и нека брка туги жени, ама само да не се коцка. Значи коцкањето сепак останува она што ствара најголем проблем, бидејќи тоа коцкањето за многу кратко време може цела една фамилија да ја уништи преку ноќ. Се што е стварано со генерации да биде преку ноќ искоцкано. И тука е големиот проблем, бидејќи зависникот не прави штети само на себе, прави на своите најблиски, прави на штети на тие што најмногу ги сака и обратно него што го сака најмногу, и прави проблем на целата средина, бидејќи, како што ви кажав и на почетокот, многу лесно, заради остварување на својот порив и нагон, тој влегува во криминални действија. Во моментов во Покров има 20 корисници кои под посебна програма се рехабилитираат. Нема зависници од коцка. Но Манче вели дека зависноста од коцкање, дрога и алкохол се испреплетуваат. Кај нив има зависници од дрога и алкохол кои почнале најпрво со коцка или пак од безизлезност почнале да фрлаат пари на игри на среќа, со надеж дека ќе дојдат до средства за набавка на психоактивни субстанции и алкохол. Патолошкото коцкање или другата зависност може да биде причина или последица. Како што ви спомнав, значи кај некој е последица, а кај некој може да биде причина да се влезе во друга зависност. Впрочем, на почетокот се е забава. Никој не се раѓа како патолошки коцкар. Тоа е забава и таа забава после поминува во таков голем порив и нагон кој што патолошкиот коцкар или некој друг пациент кој што боледува од друга болесност не може да го контролира. Значи, целата филозофија во неможноста да се контролира поривот или нагонот да се направи таа ситуација. Во конкретниот случај да се искоцка. Нели? Тука еуфоријата е многу голема и во почетокот тоа се прави да се доживе еуфоријата. И на почетокот што се случува обично, она што го викаме коцкарска среќа, некој ќе игра прв пат или втор пат, ќе добија некој влог и тоа полека почнува како на шала да се развива една силна зависност која што после тешко се контролира. Зависниците од коцка не можат сами да се излечат, смета Манчев. Потребна е стручна помош и долг процес во кој зависникот треба да се одвикне, не само од коцкањето, туку и од психоактивните субстанции и алкохол. Во Покров, целиот процес трае 18 месеци, каде штитеникот поминува низ 4 фази. Сето тоа е на доброволна основа, доколку сака да излезе чист во средината. Кај нас има процес, програмски процес кој што трае 18 месеци. Секој ден е испланиран. Има структура и луѓето одлегнување до останување знаат што ќе прават. Програмата се одвива во 4 фази. Најнапред имаме значи фаза на адаптација или ориентација, потоа имаме фаза на интензивно лекување, фаза на рехабилитација и фаза на реинтеграција. Ние создадовме многу иновации во нашата програма кои што ни помагаат на луѓето кои што имаат проблеми со болести на зависност, бидејќи тоа се во крајна линија луѓе кои што понатаму во својата работен век имаат ограничен домет на остварање на доход, создадовме и една друга, создадовме во нашата програма уште еден столб, тоа е столбот на реинтеграција. 30 годишен струмиченец е еден од штитениците на Покров. Ја привршува 18 месечната програма. Работи како кувар и ја приготвува храната за сите што се во оваа заедница или социјално предпријатие. Бил зависник на дрога, но и на коцка. Тврди дека се уништил себе си, но и семејството. Едноставно бев решен затоа што ми беше век преку глава тој живот што го живев. Едноставно живев живот што не е прикладен за никој. Само дрога и дома, од дома на работа и цело време тоа ми беше. И сватив дека ако продолжим така, ништо нема да добијам од овој живот, едноставно ми беше многу тешко и затоа се решив да дојдам овде. Велиш од дроги зависник, но никогаш
во тој период пред да влезеш овде, си бил ли зависник од коцка? Па имаше моменти, тоа некако спонтано заедно од тие работи, имаше моменти кога, да речеме, работев и платак се земам и обавезно одав да играм значи, на апарати, но тоа некако не огледав во тој момент како проблем, знаеш, некако тоа ти е секојдневи и не гледаш на тоа како проблем, се додека е се од цел, оваа гледна страна, сум изгубил многу, да кажем. И се е школа, може да кажа, тоа што било поминало, сега веќе, знаеме веќе што да правиме за понатаму. Терапевската зеница Покров функционира веќе 6 години како резултат на подршката од Швајцарската агенција за развој и соработка, МПЦ, невладината избор. Имаат околу хектар и половина обработливо земиште. Таму штитениците ја поминуваат работната терапија за реинтеграција. Во процесот на реинтеграција, штитениците од тераписката заедница Покров од Струми се одгледуваат органско производство. Органското шери е препознатлив белег за оваа заедница, а од неодамна започна со производство и на органски томато джус од розов домат. Сократ Манче смета дека државата треба да воведе дополнителни системски решенија за реинтеграција на зависниците, бидејќи нивното вклучување во средината е најважно. Ако вие на некоја личност и помогнете да се избори со зависност и на крајот да нема таков проблем, ако не интегрирате во системот, каков е интересот на таа личност понатаму да продолжи да живее во абстиненција? Бидејќи најлесниот дел од работата е да им помогнете на луѓето со кои што ние работиме да направат абстиненција. Но најтешкиот дел е да ги научите да живеат во абстиненција. Тоа е како еден брод кој сте го пуштиле без компас на отворено море. И сега идејата со терапијскиот процес е не само да ги научиме да управуваат со компасот, туку да управуваат и со бродот, значи да управуваат со својот живот. Затоа е потребно системски решение. Тука државата мора да влезе со одредени интервенции, со одредени програми кои што ќе мотивираат реинтеграција. За овој период колку што функционира Покров, одговорните успеале на нормален пат да вратат 20 личности, кои со години биле зависници. Наскоро, таму се планира изградба на оранжерија, се со цел зависниците кои имаат желба да се одвигнат од девијантните пороци, успеат нормално да се вратат во обштеството. Ноќен експрес на канал 77. 032-397-707 и 397-727. Следете не на facebook.com/канал77 и twitter.com/канал77. Значи, тешка оваа работа. И само не само што има импликации на социјалниот живот на зависникот, туку има и здравствени импликации. Анксиозност, стрес, депресија, големи осцилации во расположението, а компулсивните коцкари или луѓе кои што се зависници од хазардни игри, дури може да контемплираат околу самоубиства, кога тежината на оваа зависност ќе стане преголема, да речем. Има манифестации према другите, има семејно агресија, има сексуални девијации, не дај Боже, инцести, педофилија и такви случаи има, зависност да ги предизвикува или ги манифестира, макар што има и други објаснува наоѓа. Разводите растат поради... Зборувавме лек, значи, да се ожени човек, ама... Превенирање и последици. Нели, прво ќе говориме за последиците кои што са. Слушајќи анкетата, сега не би сакала многу да коментирам околу начинот на кој што се работи со зависниците од хазардни игри, бидејќи во науката тоа е добро познато, дека сите зависности не се лекуваат на исти начин. Јас секако го поздравувам Покров, знам што се работи таму, бидејќи имам и постдипломки студентки кои што работат како психолози таму. Меѓутоа, тоа повеќе е за зависност од дрога и другите психотропни субстанции. Значи, и тој начин на лекување, на ресоциализација е добар за тој тип на зависност. Малку поинаку се работи со зависници од хазардни игри. Значи, индивидуалната терапија е различна, групната терапија е различна, различен е типот на
нали, социализација, меѓутоа за ќе зборувам за тоа, нели, можеби а и во нека друга прилика, така. Дали на пример може клин са клином, што викаат северните соседи, да играат не љути се човече за да се одвикнат од еден од начините така. Им се дава, значи, како што вела тоа пласебо ефект, знаете, на алкохоличарот кој му се даде или на зависникот, се дава со одредена таблета која што е витамин С, и тоа многу добро покажувале истражувањата дека тој потоа ги манифестирал истите работи кои што ги манифестирал кога ќе земал, да речеме, одредена пилула или кога ќе бил во одредена алкохолизирана состојба. Еден од начините, значи кога станува збор за таа индивидуална терапија, па вклучувајќи ја и терапијата со психолог, психијатар, социолог, е на некој начин да се даде субститут, замена. И тоа е од почетокот што велите, вели се човече или некој друг тип на игри кои што, или да речеме, се постепено ајде со карти, кои што, меѓутоа без вложувања. Со играње на монопол, значи некоја социјална игра каде што ќе се почувствува тој корисен, ќе го има тој адреналин кој што до некаде, нели, адреналин кој што се јавува кога се коцкаат, меѓутоа ќе биде безопасно. Така. Има, ама нема никотин, да мириса на никотин. Например, монопол со оние парички, паричките, така. Ама е слушател, инако има и други методи, велиш клин со клин. Имаше во Србија таа, ке тој калугерот со лопата ги тепа наркоманите. Добро вечер, во програма сте. Повелете. Многу внимателно ме слушам и ви емисијата, поздравувам, екипата ви е добра. Благодарим многу. Порано имаше една лотарија на Македонија и позади пишеше: од целокупните добивки 30% има за инвалиди, 40% за државата, не знам, негде дестинам 15% за дистрибутерите за да зема плата. Е, сега се знае колку добивка е. Поздрав до господјата, господица, не знам, свака му час. Сите се господи сега, не е по француски. Оти во Биша Југославија имаш едно чое, сигурно по возрастните, ако сте во екипата таму, знаете. Не знам, едно, уплатете на ова жиросметка, само еден долар, ќе добиете шанса од брз одговор како да се збогатите. А во Биша Југославија имаше покуп, да речиме така. И нашите 22-3 милиони сите. Благодарам на соработката, направите ви ева како сакате да се збогатите. Има и сега така, има на Фейсбук. Тоа се пирамидални шеми така. Има на Фейсбук типови ви праќаат. Да. Ви ги дава во инбокс, а плаќате преку СМС. Паметно, шо... Сигурни типови на добивање. А имаше исто во Битола, јас од Битола се, ово? Имаше за лимузина, за сите имаше. Сите се запишува и плаќаја се од секој месен лишен доход, месеќе лишен, да речеме, шо нам, како се по 100-200 денари. Првите неколку што го измислија тоа, си купија по нелизима и ви благодариме на соработката, готово се заврши екипата. Благодариме за јавувањето. Коментар, професор, ке после тоа реклами. Веќе, да, или ајде реклами прво. Се извинувам, подосна ке се вклучиме со разговор и ке го слушнеме менаджер, еден менаджер на обложувалница од Скопје. Има сосема поинакви ставови во сите погледи за оваа тема. Значи, прво реклами, па после тоа краткото интервју со менаджер на спортска обложувалница од Скопје. Радиовизија. Реклами. Железарница Персан Дабиле. Продажба на најефтини лимови профили околу за ограда и сите видови на цевки за оранжери. Телефон 070-310-721. Да, добро слушнавте. Персан Дабиле. Памперс ја наградува вашата лојалност. Со купени производи од Памперс добивате вредни подароци за нега и хигиена на вашите најмили на домашна адреса. Проверете ги услугите во најблискиот маркет. Памперс. Стил, комфорт и луксус. Хотел Ледер Кочани. Незаборавно сочување на единствено место. Хотел Ледер Кочани. Хотел со душа.
Радиовизија ви представува Ноќен експрес, втора сезона. Секоја среда од 21 до 22 часот. Слушајте, гледајте и коментирајте. Шоу кое не смеете да го пропуштите. Радиовизија Ноќен експрес на канал 77. Среда 21 часот на канал 77. Слушајте и гледајте радио. Секое сиромашно време носи драстично зголемување на бројот на луѓето кои што влегуваат во обложувалници, кои што се коцкаат. Значи, дали е точно или не е точно? Категорично тврдам дека тоа не е точно, бидејќи од самото постоење на човекот па до сега, низ вековите, типови на игри веќе постоеле во различни типови. Генерално, една економија на една држава, каде што ќе се анализираат игри на среќа, апсолутно никако не се поврзани со сиромаштијата и растот на луѓето, од една страна, а од друга страна не се приметува некој одредено зголемување на, да кажеме, колач што го заземаат игрите на среќа во една економија, па вклучувајќи и македонската. Се вртат големи пари, точно или не точно, не збројки. Обрт, да, како приход, како уплата во игрите на среќа, меѓутоа огромен дел од игрите на среќа имаат исплата, значи дека се враќаат назад кој играчите. Од тие 15% што ќе останат како разлика помеѓу уплатата и исплатата, се плаќаат сите други придонеси, даноци кон државата, давачки и сето останати, сите останати трошоци. Профитот кој што станува на крај кон газдите на обложувалниците се сведува, па може би, во промисли. Според официални податоци, околу 35% од населението се клади. Збориме за целокупното население. Генерално од машката популација, некаде околу 65-70% од популацијата се клади. Тука не отстапуваме од рамките на светскиот тренд на обложување или гейминг индустријата, така наречена. Цифрите интересно ни со вие последни 15 години и речиси воопшто не се ни сменат. Еве, збориме за обрт. Да речеме преку 170 милиони евра годишно, сите зборам заедно. Некои години биле преразпределени на помал број на брендови обложувалници, други години биле распределени на поголем дел на обложувалници, разлики во законските обврски некогаш многу големи давачки имало државата, како сега, например, сега са највисоки давачките кои државата било кога. Секогаш околу бројката, околу 2 до 3 илјади вработени во обложувалници, се распределени во, да речеме, 10 бренда обложувалници, некогаш биле во 15, некогаш биле во 5. Навика, забава, екзистенција, генерално, зависност. Секој друга, генерално, игрите на среќа во обложувалница е забава. Во огромен дел на населението, тоа значи преку 90%, не иде во обложувалници да се оствари приход, туку оди во обложувалници да кажеме да гледа зачинето фудбал. Еден просечен играч во обложувалница троши, да речеме, околу 150 денари на неделно ниво. Нормално е дека постојат одреден тип на играчи, кои што по природа се, како да кажам, лесно може да потпаме по зависност, како што има и во алкохол, цигари, дроги. Лесно се препознаваат и како се справуваат со нив? Па генерално лесно се препознаваат. Тој тип на играчи се многу специфични, нервозни, создаваат тензија во самите обложувалници, а обложувалниците се места каде што се собираат луѓето за да се дружат и да гледаат заедно на превари, да испијат по некој пивце и да стават по некој ливчик. Така ли на обложувалниците тие луѓе им сметаат генерално, така да гледаме да ги доцираме и да ги поучиме дека тоа не чини дека треба да побарат помош за нивната зависност, затоа што не е таа поврзана зависност со обложување. Ако не се во обложување, тие се пијанчат. Ме разбирате, тие луѓе се склони кон некоја завест. Не, очекувате се збогатите преку ноки. Тоа евентуално може би некого да, не знам како викато на удира грома коприва, исто како во лото, како во било кој други игри на среќа. Може би некој на некогаш нешто ќе му се посреќи, имало такви доливки. Секојдневно има некаде некој по некое село или во некој град ќе фати за многу мал уплата, ќе фати голема доливка. Тоа често се случува. Кои се најголемите регистрирани доливки во Македонија до сега? Максималната исплата на тикет е ограничена.
многу тешко да се каже, затоа што може да ни играч да има 5, 6, 10 тикета. И сега, деве, максималната исплата, ако во просек се движи 6000 денари, да речеме, тој може би има 6 тикета добијат, не по 6000 денари, ми разбирате. Али има, редовно, 300, 400, 500, 6000 денари, да рече се секој дневни на такви добитници. Богати земје, кладењата е забава, сиромашните екзистенција. Ќе ви кажам една паралела. Македонци се собираат и одат во Азвега. Троши 5, 6, 7, 8 милијади евра. Се враќа дома Македонија цели 2 месеци потоа да скажува на сите како било во Азвегас, како лудо се провел, како се забавувал, како играл на апарати, на рулети, на... И сите го гледаат со одушевување. Кај нас, ако појдеш до кладуници или кога појдеш, еве, најсвеж пример, во казино Фламинго, сите ќе те гледат попреку и ќе сметат дека си коцкар, а нема врска. Штом ќе се спомена обложувалница, веднаш поврзува со местењето, да, резултати. Колку што се бори УЕФА и ФИФА против местењето, се борат и обложувалниците против местењето. Не дека не се местат, се местат на превари против кладуниците. Да некој некаде да пати пари. Кој би бил коефициентот, например, кога Македонија ќе влезе во Европска Унија? Ена со законот за игри на среќа строго забрането да се организира обложување на било каков тип на политички избори. Значи, многу голем би бил коефициентот кога Македонија ќе влезе во Европска Унија? Па, да се погоди, 2025. Тоа би било коефициент кој што го викаат она во нашата терминологија value bet, значи сигурно би бил преку 200-300 коефициент и може би вреди да се стави 1 евро па да се чека некогаш да се добие 200-300 евро. Ако биде никогаш, тоа што коефициентот не важи. Ако биде никогаш, тоа што обожувалницата ги карила, тоа 1 евро. Нокен експрес. Мачо, слушај, има ли коментари? Добро, што каже Underground? Крај, па ми испадна чудно малку така. Но јас изнасмев малку и со нашите пријатели од Facebook и од Twitter, бидејќи тука коментираме и собираме нешто. Менаджерот кажа, стави од евро и чекај Македонија да влезе во Европска Унија, ќе се збогатиш. Знаеш како вика еден мој пријател, ова ќе биде и одговор. Вели вака. Има здраво апчиње за одвикнување од коцкање имате? Не знам, чекај да проверам. Уф, се кладам само дека немате баш кога ми требаат. Чујувата, кажам и наш пријател од Facebook кој искоментира, вели вака, и Facebookот е зависност, но со обложување има шанси да фатиш некој денар. Со Facebookот што може да дадат? Женска да фатиш? Сложени, што? Па порано можда, сега... Не знам, ама се може предавен да станеш. Ама ваму може да фатиш кога пара. Слушнавте што вели праксата која што ги сите тие мобилизира. Но со дело да вие тези, чинам не се согласувате по вашите. По вашот, по мојата фацијална експресија, вие може да ме видите. Вака се, едно е науката, друго е оние кои што се директно инволвирани, значи оние кои што се директно во праксата. Си го правен бизнисот, да. Нормално си го правен бизнисот, меѓутоа, ако, значи, дел се тие здраворазумски, ајде да кажам, без факти давање на одговори, затоа што сиромаштијата е еден од главните. Тоа кај нас се прави истражување, не само кај нас и во европските земји. Значи, една од главните причини зашто луѓето се зголемува процентот на оние кои што се обложуваат, и не само обложуваат, значи, тука сте правиле веројатно со некои во обложувалница во смисла на она кладење на спортски надпревари. Не сте отишле во казино или не сте отишле на, да речем, играње на други наградни игри. Сето тоа влегува во хазардни игри. Затоа велам, треба сето тоа да го ставиме на купче, за да можеме да ние да доносиме заклучоци. Конкретно, истражувањето покажува, значи, прв причинител е сиромаштијата. Каде што имате висок степен на сиромаштија, галопирачка невработеност, таму имате изголемен процент на хазардни игри. Зашто? Затоа што се сака на брз начин, тоа е брз начин на заработка. Второ, немањето можност да вие ги пласирате вашите сознанија и да, на тој начин да обезбедите екзистенција, вие наоѓате соодветна друга солуција, а тоа е хазардните игри. Трето, немате никаков корисен општествен производ од хазардните игри. И она што се споменува, мене ми беше тоа малку, затоа може би така изреагирав и вас во студиото, ви изгледаше чудна мојата реакција, затоа што се вели, ништо не е, тој се куцка 150-200 денари неделно. Па ако земете вие, колку имаме ние, колку е просечната плата во Македонија, во контекст на тоа, по тоа категоријата која што се клади, а да земеме само за обложувалници, дете од, да речеме, 18 години, нели, бидејќи не сме малолетно да се клади,
тоа е 10 евра до 15 евра месечен приход. Да, да, се тоа е еден, да речем, добар джепарлак за, за млад човек, кој што, да речем, си ги подмери, он е негови, да речем, за ужинга или за кафе со пријателите. Така да не смееме да не можеме да реагираме така дека тоа никакви средства не се што се користат во облажувањето, поготово како што ги користат младите. Не е, значи, за подценување овој бизнес, 150 милиони евра годишно, така спомена? Апсолутно, тоа се многу високи суми и, ајде вака, телевизијата, 25 милиони евра реклами. Дали имате видео некој облажување да се затвори во Македонија? Не. Само она што кај нас се зголеми во бројот на обложувалници и бројот на кафетери. Дури имаше реакции, веќе обложувалници и казина се блиско, се играат блиско до образовни институции, што е фрапантно. Но од друга страна, знаете, ако иако велат под малолетните не смеа да се обложуваат, никој не го проверува дали некој малолетник се обложил. Потоа подобивката може да ја подигне, нели неговиот родител, но се обложуваат те како малолетни. Затоа велам, не е нешто безазлено, сериозен проблем имаме, затоа што ние ги спомнавме последиците. Прво во рамките на семејството, разорување на семејството, разорување на, не мора само брачна заедница, разорување на врската, агресијата и насилството докажано е, и тоа и психолозите, мислам, во истражувањето покажуваат дека имате и текако степен не само на вербална и физичка агресија и физичко насилство од страна на оној кој што се куцка. А бидејќи него му се потребни средства, поготово кога стане веќе зависник од куцкање, потоа ги запоставуваат, дури, знаете, оние инстинкти на родител. Имаш неколку причини, веќе ви кажам, во Србија, додека на Фейсбук играла покер, мајка, дете имало потреба од храна, година и пол детето било, и таа, кога станала да му даде, бидејќи тоа интензивно нели реагирало, барајќи храна, потоа била исклучена или изгубила на тој покер апарат и таа земала и гудрила своето толку силно дете што имало потреба од лекарска помош. И тука вие се станува дека таа граница, значи на родителството, веќе надминува потребата од вие од тој адреналински тип, односно потребата од хазардни игри. Така да апсолутно не смееме да занемариме дека станува збор за некоја само забава или нешто што на еден начин пополнува на слободното време. Пред финишот на муабетот ќе одиме со реклами, па потоа со професорката малку околу излезот. Што треба да направиме како обшто? Маджо, од режија имаш сугестија микрофонот да го засилиш малку, да го појачаш. Мало појача е радио. Па, не, така се слушам, јас мислам дека се слушам и многу добро. Барем од така. Најбоје. Може и ќе запеем или ќе пуштиме. Мисли и понатаму, ама појача е радио мало. Појача го микрофонот. Така, таа ќе запеем. И пускай рекламата. Радиовизија. Реклами. Посвети се на вистинската љубов и уживај во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска љубов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. Не обрнувам внимание. Секаде ми е дома со мебелот од Home by Almac. Дизајн на вашиот дом и голема понуда на сите видови мебел. Индустријска зона Василево, Струмица. almac.com.mk. Вашата удобност е наша грижа. Уживајте во дом од Almac. Зашто со нас секаде е дома. Доказан квалитет со најдобри цени за SEO технологија само во Riversoft. Лаптопи, десктоп, компјутери, таблети, фотоапарати, принтери, навигации, мобилни телефонија за ваша безбедност, комплет видеонадзор и алармни уреди. 034-340-0020. Riversoft. Често мојот поглед лета преку туги рамена до тебе. Нога преку нога седиш и не погледнуваш во мене. Илјана лица и ти, сонце во ног ме јуни. Бегајки цел живот коза и над се ме навраќа на тебе. Субтитры создавал DimaTorzok.
пати кој што нема ништо своје освен себе. Можам да прифатам се, толку сум слаб на тебе. Јас не сум виновен, ти ми требаш како добар ден. И после се расме сами под звездите, на чекор од тебе, никако до тебе. Често мојот поглед лета преку туги рамена до тебе. Нога преку нога седиш и не погледнуваш во мене. Можам да прифатам се, толку сум слаб на тебе. Јас не сум виновен, ти ми требаш како добар ден. И после се расмеш и сами под звездите, на чекор од тебе, никако до тебе. Јас не сум виновен, што ти си ми се. Назад. Може ли Игор Джамбазов, кој јас ќе го викат, нели, на Боже звани куп на Балаш? Па ете, ни го бараат на Фейсбук. Ни го бараат. Да. Синовци, ама веќе... Та е припевот Балашевич. Да, да, да. Веќе не е зависник. Напиши книга за тоа. Да. Што дека ама сте, не, што дека сте, ба не, и мој драги комарджи, и што дека имате е, преголем ерак. Джамбава, мноци, мои синовци. Не ми го лепи пасто. Вие почнете некако да се правите муове. Тресни подаци кажа... Вака од Твитер се... 150 до 180 милиони евра. Спотските облужувачници... За Македонија која ќе влезе во Европска унија на 300 коефициент. Сиромаштија од забава. И сите тие што ќе одат во Лас Вегас, тие се фраери, а овие кај нас тука што ќе отидат во казино или во облужувалница, тоа што се шутраци. Тоа беа поентите на... А ти пугате кога ќе влезе Македонија во Европската унија? За сега вели вака 0% 2025, 17% кога Грција ќе ја напушти ЕУ, 83% никогаш. Чи каков оптимизам. Да. Имаме многу интересен пример колку се луѓето што одливи, значи не се сите коцкари и зависници. Во Гевгелија, хотел Фламинго, што се случило? Од селата грчки таму дошле со 30 луѓе и си направиле веридно. Знаете, во казиното се е без пари, дури и за гостите. Ке си купиш жетони за 200 евра, ке потрошиш 1500 евра. Сите ше шишаат на фризер си одат таму во казиното без пари. Значи, многу се снаодливи грците. Веројатно и нашите дојка го научат тоа. Во принцип се снаодливи. Професор, ке, ева да ја видите карикатурата, односно да го видите портретот на Методи Андонов. Многу интересно, позитивно, оптимистички, рамката е многу интересна, така ми е аристократска, и повикува на оптимизам, повикува на среќа и повикува да не влезете во облужувалници и во казина. На што? Како да излеземе од ваква ситуација или кое, нели, треба да има некаков институционален одговор, општеството, граѓанскиот сектор? Превенција. Значи, превенцијата е многу мощна битна. Прво и основно,
да си го работат институциите на системот својата работа од аспект да не дозволуваат на вистина во обложувалниците под 18 години. Мислам, ако направите, сме правеле ние такви анализи, нели посматрање на во кој процент всушност им дозволуваат, и тоа е навистина страшно. Ќе видите дека малолетни лица влегуваат и се обложуваат. Че прво и основно тоа да биде казниво. Че дефинитивно, ако мора да се побара лична карта. А второ, да се, оно што се прави на Запад, многу голема имате на некој начин реклама против обложувањето, и дури во училиштата, поготово во средните, одат тимови, експерти од својата област, со зависници кои што кажуваат што се изгубиле. Значи, дури кога вие ќе слушнете личниот пример од човек кој што да речеме имал многу пари, имал убав социјален живот и сега дошло до беспаке. Знаете, она на работна пропаста. Кога тоа ќе го видат, тогаш кај ни проработува оној момент, знаете, на личната совеста, како внатрешен морален судија. Интересен пристап тој и за собракајките со жртвите. Родители, синови, керки на жртви во собракајки, и тие кои што направиле собракај прекршок ги носат. Така, кај зависно. Никогаш повеќе нема да текне да не се напиеш алкохол и да бе. Масовните медиуми, вклучувајќи ги сите масовни медиуми, да не смеат да имитуваат ниту реклами кои што промовираат хазардни игри, ниту пак да имитуваат, да не говорам, коцкање во живот. Затоа што на некој начин вие и против, ако дадете некоја реклама соодветно, вие им покажувате начинот на кој што тоа може да го прави. Значи има контрапродуктивен ефект. Од друга страна, да не говорам за култури содржини, дека треба многу повеќе музички кои што ќе го оплодат младиот, а нема да го натерат кон хазардерство. И групата на врсници која што дефинитивно си има своје влијание. А на некој начин, кога имате вие млади кои што не се обременети со политика, не се обременети со сиромаштија и не се обременети со она желбата да заминат во странство, тогаш кога имате еден среден социјален живот, многу помалку кога имате проблеми со хазардеството. Значи, има начин како тоа да се спречи, велам, а секој треба да се работи својата работа, многу повеќе културно се плотуваат и наградуваат, многу помалку да се инволвираат на некој начин во тој тип на обложување. А пари за овидна кампања има, мислам дека и слушателот на тоа поентираше, така, дека делот за работката може да оди за создавање на центри за лекување од вовид. Тоа е на Запад. Така. Знаете како? И од продажбата на алкохол и цигари од Запад да се одвојува за центри за лекување и ресоцијализација. Зошто да не се направи тоа? Дури и кај оние што се дозволени од типот на хазардни игри, како што се реков, грейп, килотарија и така натаму и така натаму, се одвојува. Али мажу кажи. Спомнуваат кај мене на ЦИД, да. Викаат, да пееш. Ига да пее малце најболји шоумен во Гостивар за оној Марини која имала очи боје лација. Да, боје Динамо, боје Думава. Така некако го пеат. Ига повели. Казали што не. Добро, тоа е во друг дел. Зависни сме од сината боја. Сега да кажаме коментар кој што го превземаме од Фейсбук. Иван Георгиев вели вака. Спомнете дека како резултат од сиромаштијата е и најголема употреба на таблети во државата, а печалат исто и аптеки како и кладилниците. Банките исто така тријат раце од пари. Прашање кој е социопатот во државата кој не донесе до овој степен на сиромаштија? Асоциациите следни и за крај фактички. Следни се и за крај. На што професор ке ве асоцира џара? Па, еден од синонимите на обложување, не само во рамките, мислам, обложување, во смисла и на местење, нели, на победи и така натаму, значи, како еден вид на симбол. Он и зависник бил, така се признава. А Ацуле на што те асоцира, Петри? На мало Аце. Ацуле за Брченец, си слушнал? Да, да, како не. Аферата со победа си слушнал? Да, да. И за Милинковиќ имаше таму, да, нешто во УЕФА. Победа од прва лига ја ставија во која? Во 20-та лига после Асимна. Сега полека влегува пак. Не сум баш сигурен. Па што Милан пред две години? Милан, да, Ювентус беше исто. Победа, прилеп, зависност, среќа. На што ја асоцира среќа? На спортски обложувалници. Па не баш. Еве среќа на љубов. На нешто сосема друго, ама не баш на обложувалници. Спомна на почетокот Петри, среќата со пари не се купува, нели? Така да, јас би кажала дека среќата ме асоцира на нешто многу поубаво, не на обложување дефинитивно. Кога последен пат сте биле во казино, кажавте? Во обложувалница, дали воопшто сте биле некој? Не. Иако мојот супруг... Ливче сте напишале? Па да, во контекст на пркост на мојот супруг, бидејќи тој ете
чисто некогаш знае да си, или од забава, нели, па сакам да си испробам своите знаења во контекст на спортот, нели, па еднаш јас случајно велам да јас да, и тогаш така малку нервозно реагираше, бидејќи за една такмица ќе добиев 220 000 динари, по случајна тепка, значи без посебни познавања. Меѓутоа не спомнав на почетокот. Значи ако почнете, тогаш постепено ќе ве влече тоа. Кој секоја работа има исклучици, имаме примери кои што се јавни, ги знае јавноста. Поранешен републички јавен обвинител имаше голема добивка и тоа е редовен посетител на облажувалниците, да не мога споменам името. Еден врховен судија, нели, исто така се говореше дека дека големи загуби. Добро, ама не со облажувалници, на друг начин. Со друг тип. Ама се вие тоа хазардна игра. Политичар еден исто многу често е во облажувалници и добива, колку што знам. Слушател, добро вечер. Да, слушател, секогаш предност. Повелете. Повелете во програма сте. Доколку сте се уште на линија, повелете во програма сте. Со вас ќе го завршиме денешното издание на Ноќниот експрес. Ало, уште еднаш повелете? Ако не, да слушнеме и да видиме. Ангела Пингова вложила напор, направила една интересна анкета која што би требало да е минута и пол. Значи, видео и аудио од Гевгелискиот крај, така? Па да, Богданци, ако го сметаш на кај тој регион. А ова македонскиот Лас Вегас. Што се така е. Во Гевгелија речи си да нема невработен човек. Укинале невладни организации. Нема кој да работи. Сите работат во казина. Веројатно добро платено работата таму. А Петри, професорка, добро се платени во казина? Предпоставувам да. Знаете, имаше една, тоа се говори дека една жена која што од гркинка. Во облажувалниците не се добро платени. Во па и во казината. Една жена гркинка која што, не знам, два фабрики неколку оставила во казиното, и сега секоја сабота не изја пречекува кола доживотно има бесплатно. Аха, од казиното. Да, поклон. Подарок. Да слушаме анкетата и да ја видиме. Благодарам професорка за гостувањето, Тања Стојановска Иванова, Пети Страчини, Зоран Геговски Маџо. Зоран Маџовски Гега. Сакаш да ме мешаш по некој. Слушање до наредната среда во истото време. Дали на спортска? Да. А у казиното да ми кажете општо колку е посетеността? Голема. Вие посетувате ли казино? Повремено. А што е тоа джекпот? Не сум запознаен. Сигурно е од скоро сум запознаен. А рулет? Рулет е игра во казино. Посетувате ли казино? Не. А дали упакате спортска? Не пипат. На кој е кет-со-кет да се уплате? Може ли да ми објасните или... Не ги разбирам тие работи много и така. А какво плаќате? На среќа, кес двојка, така. Ме советуваат пријателите како да. Да, некои. Знаете ли што е тоа рулет? Не. Джекпот? Рулет знам што е, ама не сум играл никој пат и не ме интересира. А што е? Игра на среќа. А джекпот? Добивка. Одат. Плаќат много спортска, за оказино не знам. Не, не. Не посегувам ништо. Спортска ред. Ред, да, но не много. Како уплакате личини? Што е на кепо кепо? Па двојна добивка, двојна побед. А джекпот знаете што? Не. Рулет? Не, рулет знам тоа. Ама не играм така работа. Не посегувам. Дали уплакате спортска? Да. А у казиното да ми кажете обшто колку е посетеността? Голема. Вие посетувате ли казино? Повремено. А што е тоа джекпот? Не сум. Smile from your cheek.
Извршен продуцент Горан Гаврилов, проект менеджер Слободанка Блажевска, директор на проектот Весна Колоска, водители Столен Алмов, Петрица Рачини, Зоран Маджовски, графика и видео Лазар Малинов, камера и монтажа Трајче Гогов, аудио миксер Зоран Истовски, електроинженер и организатор Методи Михайлов, промоција и маркетинг Снежана Мицевска, социјални медиуми Зоран Маджовски, Вања Мицевска, Ивана Крстевска.